Имав пред две недели барање до министерката за финансии. Ние во нашиот град имаме објект кој што може да биде пуштен уште утре. Тоа е детска градинка која што беше изградена пред 3,5 години, истата поради технички недостатоци не беше ставена во функција. Сега сите тие технички недостатоци кога се отстранети, ние поднесовме барање да ни бидат одобрени блок дотации, се со цел да ја отвориме таа градинка, бидејќи ни потребен персонал. Тие блок дотации и согласности се предвидени во буџетот на државата. Две недели немам одговор од министерката за состанок, а камоли не биде одобрено тоа барање. Моментално списокот на чекање е 200 деца. Родители кои што се повредени во несреќата и самоохрани родители се на листата на чекање за да ги запишат своите деца во градинка, а ние збориме од друга страна за Кочани 2030. Јас едноставно немам одговор. Бараме согласност од министерката за финансии со пари предвидено во буџетот како блок дотации. Ние немаме две недели одговор, а што може да се случи? Да се распишат избори и истата градинка која што е готова, технички исправна, уште една година да не биде ставена во функција, а листата на чекање на децата во нашиот град да биде повторно огромна.